Ова е през во име на 88 граѓански организации, движења, неформални групи, синдикати, кои го поддржија барањето на протестното движење за учество на граѓанскиот сектор во политичките преговори. На пресот ќе се обратат Сања Богатиновска, Петрица Рачини, Филип Јовановски и Симона Спировска. Ова обраќање ќе биде испратено до делегацијата на Европската Унија во Република Македонија, Амбасадата на САД во Република Македонија и четирите најголеми политички партии кои се вклучени во преговорите. Почитувани, граѓанското општество е збир на индивидуи, групи, организации, заедници и движења со јасно артикулирани политички ставови, што не се монолитни, кои дејствуваат за подобрување и демократизација на општеството и за застапување на интересите на граѓаните. Поаѓајќи од уставно загарантираната можност за непосредно изјаснување на граѓаните според член 2 од Уставот на Република Македонија и од уставната слобода за здружување според член 20 од Уставот на Република Македонија, заради остварување и заштита на политички, економски, социјални, културни и други права и уверувања, убедени сме дека сега е вистинскиот момент што е можно повеќе граѓани да ги исползуваат овие демократски можности со цел да се вклучат во решавањето на политичката криза и со тоа да им помогнат на општеството и на државата. Имајќи ги предвид ваквите заложби и определби на граѓанското општество, нашите организации, групи, коалиции и движења стојат на располагање со сите свои капацитети и се подготвени да се вклучат во решавањето на кризата преку давање соодветни експертски анализи и предлози, како и друг вид советодавна помош и преку воспоставување директна врска со граѓаните и застапување на нивните права, интереси, потреби и барања.